На 22.2.2013 година во 19 часот на магистралниот пат Струмица – Ново Село, поточно во село Ново Коњарево, се случила сообраќајна незгода во која учествувале патничко моторно возило Ауди А4 со струмички регистарски таблички, управувано од В.Г., 35 годишен, од Струмица, и пешакот Драго Т., 83 годишен, од село Ново Коњарево. По незгодата, возачот со возилото го напуштил лице местото. Од незгодата со тешки телесни повреди се здобил Драго Т., кој бил пренесен за окажување на лекарска помош во Медицинскиот центар во Струмица, каде им подлегнал на повредите. Во 20:30 часот В.Г. телефонски се пријавил во полициската станица Струмица, а потоа со возилото дошол во полициската станица во Струмица. Увид на лице место извршија истражен судија, основен јавен обвинител и увидна екипа од СВР Струмица.